живеат како што треба. Браво. Да. Facebook, сакам тука малку да те запрашам за сигурноста на Facebook како тоа е друштвена мрежа, како сега social network, са? Тоа е тоа. Е сега Facebook има колку корисници? Сега најновата бројка е 225 милиони активни. Значи зборуваме активни. Просечно, значи има некои статистики, просечно се логираат, не знам, по 3 пати на ден, менуваат статус 5-10 пати. Си има статистики такви некои, што значи дека луѓево се нон-стоп буквално на Facebook. Значи јас имам и блиски пријатели и знам од општи мовети. Луѓе се нон-стоп на Facebook. Значи, да би нон... скачаме на кафе, само тоа слушаме по масија. Да. Значи, ајде на кафе, ајде ова. Али тоа е еден нов вид на комуникација. Значи, сега мобилни оператори треба му ја мисла, знаеш, нема веќе јавување, ајде на кафе, него ајде ќе се најдеме на Facebook, таму си ќе ти пишам, ќе ми пишеш сега. Што влече тоа? Влече се си има, се си има свои позитивни и негативни ствари, знаеш. Од кола, значи кола кој измислиле, ајде ќе возиш кола, побрзо стигаш она поефикасно. Потоа некој му текнал, ајде ќе бегам со кола, сваќаш, ќе ограбам банка, ќе бегам со кола. Значи се си има такви ствари, кредитни картички, друштвени мрежи, значи колку има луѓе што ги користат за позитивни ствари, ги користат и за негативни. Кога мислиш дека ние сме свесни? Е, те прашувам за Македонија. Е, тоа е проблемот. Тоа е проблемот. Значи, целиот регион околу приватноста. Значи, ние не сме свесни дека може да не. Абе не е само Македонија, секаде е баш така. Значи, луѓето имаат проблем, жртвуваат. Зошто пример користиме интернет, даваме податоци, не обрнуваме внимание кога пополнуваме некоја страна, некој сајт, кога пополнуваме некој формулар, дали ни барат име, презиме, се оставам. Затоа што знаеме дека продуктот што ќе го порачаме онлайн, значи тоа уште Македонија во ќе почне, значи во голема фаза. Некој онлайн шопинг. Да, оставаме ствари, оставаме лични податоци по Facebook, слики, пријатели, додаваме било кого. Жртвуваме нешто што не сме баш свесни што е тоа. Жртвуваме нешто што треба да го цениме, ствари многу. Тоа е приватност. Да, и ви сам знаеш, кога, пример, се обиде да ме додадеш на Facebook или било што сега, јас видов дека, не знам, прочитав онака жарко и не ми текна никој си ништо си сега, било што. И така луѓето нонстоп да даваат некои ствари. И едноставно не обрнуваат внимание кој е, како е, дали го знаат, дали споделуваат ствари. Ти си пишуваш со некој другар на Facebook нешто лично, ќе ме додадеш мене како пријател и ќе видам што е муабетот, како е муабетот, кај си бил, што си бил, што како си правил. Како вечер ќор ќе се направам и ќе се ставам на слик. Да. Значи тоа е жртвуваат брзина, ефикасност за полесен живот, значи. Ја жртвуваат приватноста за тоа. Така. Колку Facebook прави да не заштити нас? Е, па, еве. Не може еве, пример како сега се обидуваат. Нивни корисниците на нив им веруваат заради приватност. Еден скандал и буквално сервисот е готов. Значи, так. Мислам до толку и затоа еве пример ова со МВР контакти реагираа толку брзо. Значи, се јавив 5 минути после тоа. И тоа од Македонија не го. Да, ама не, први не... што беше проблемот, мислам дека не го разбра текстот. Бидејќи беше на македонски, не разбра за што се зборува. Но кога ги видоа сликите, и кога, пример, мене ме праша што е всушност профилов, и им цитирав од вестници дека на МВР ќе го користи за тоа и тоа, рекоа, не, ме немаат контактирано, знаеш, она, не може така, има голема потенцијална опасност за приватноста на корисниците. Ај добро од Facebook, колку сме ние заштитени на интернет? Кажи ми. Знаеш, не постои 100% сигурен систем. Тоа е една, значи сите овие компјутерџи и такви ствари го знаат, точка, на тоа се става точка. Има баш ти го зборев цитатот. Течко професор некој открил како прв компјутерски вирус или некој, не знам историјата негова, али неговиот цитат е многу добар. Вика 100% сигурен систем, компјутерски систем е оној кој е забетониран во соба, знаеш, исклучен од интернет, со вооружени чувари напред пред врата и пред соба, значи како што и да е. И вика и тогаш ќе бидам онака сомнителен. Дали е 100% сигурен. Значи тоа е баш онака е Чак Норис го чува бе. Абе Чак Норис сега. добро, дали тоа значи дека јако преку Google дали можам да правам бил? Да. Значи дури до толку е работа. Да, значи Google што прави, си се прават огромни бели преку Google. Google нуди пристап до информација. Информацијата е се, значи сите тие грабежи, хакирање или било што, првиот чекор е информација. Почнуваат од Google. Првиот чекор буквално или почнуваат од Google или некои такви основни работи, ќе ви посетат сајт, ќе видат за што се работи, ќе видат она информацијата е се.
клучвата е информацијата, знаеш? Ако ја имам информација за тебе, каде се движиш, што правиш, како правиш, со кого си, многу лесно ќе можам да дојдам и да направам муавет со тебе, да ти направам некое криминално дело или било што ако сакам, знаеш, она? Информацијата е, информацијата е клучот. Океј, ај за друго да правам за Твитер. Тоа е нов хит нешто како. Тоа е баш хит по последниве, значи Твитер пости последниве 2 години, али од септември минатата година е буквално мега популарна работа. Што го прави? Што е Твитер, ајде да им кажам? Е, вака, тоа што ме прашаш што ми е моја работа е како консултант се обидувам да најдам за оваа фирма, значи клиенти ја доаѓаат и прашуваат што е Твитер. Многу е тешко да се објасни, никој не го сфаќа на прв. Твитер ти е, значи блог платформа каде што можеш да си напишеш што мислиш, али ограничено на 140 карактери по пост. Еден карактер е буква, запирка, точка, тоа е карактер. Се и празно место ти се важи како карактер. Да. И сега ти треба со тоа, со тие 140 букви, да кажеш што мислиш, да кажеш што сакаш или да дадеш некој линк до некоја страна или било што и да комуницираш со други. И кога размислиш колку е тоа паметно, не откриваш многу приватност. На прва, да, на прва помисла никој не го зашто 140. Да, кога можеш, кажам, што ќе кажам, али проблем денеска што еден проблем огромен со кој се соочуваме покрај приватност и такви ствари е тоа што сме пренатрупани со информации. Так. Значи има информации каде да се завртиш, на вести има ова, на радио има, на интернет на сите страни се објавуваат ствари. Губиме многу време читајќи ги тие небитни некои ствари, знаеш. Твитер овозможува со 140 карактери да ти кажам баш она што е поентата. Без да ти давам уводни параграфи, без да ти давам Денес ми гостуваше Дамјан. Точка. Да, да. Буирин, гледај. Точно, точно. Сакаш не ичеш твое. Значи, користат ли Твитер овие познати фаци што се Холивуд, Моливуд? Па да, значи Твитер доживеа бум баш кога тие Холивуд, Аштон Качер, Опра и другиве глумци и глумици. Компанија. Бандата, знаеш, холивудска, се собраа и едноставно баш имаш интересен настан. Качер го предизвика како CNN имаше свој профил. Имаше свој профил на кој објавуваше информации, кратки вести, значи баш кратки вести за да те информира пократко. Луѓе да, да, да. Имаш околу 700.000 следбеници, значи она ја пример отворам Twitter профил, ти кликнуваш follow има таму, има следиш и ги следиш мојот апдейт, дали на мобилен ги добиваш. Некој апдейт мене ми стигна. Да, дали на кога ја ќе напишам, да, дали на мобилен, дали на пример, знаеш, на интернет има клиенти, она програми се. И Манго под што направи? Манго под што направи, он имаш исто, значи 600-700 илјади, CNN Break профилот имаше околу 800 илјади и јавно, значи на YouTube, еве ти можност, значи на YouTube закачи видео каде што кажа го предизвикувам јавно профилот на CNN, добро, кој ќе стигне прв до бројка од милион она следбеници. Ага. И доколку тоа го направи, ќе отиде и ќе направи белја пред куќата на Тед Тарнер, а тоа е како основачот да, на CNN. Еден така медиумски магнат. Точно. И сега Опа. што се случи сите медиуми, најпрво затоа што не разбра што е поентата, обрнаа многу внимание, знаеш, да не пропуштат за секој случај, луѓе го ги заинтересира. И дојде, значи Аштон Качер после недела дена освои милион корисни. Прв дојде до бројката, сега има околу близко до 2 милиони. Аха, отиде тоа. Бидејќи бројка